Здружението на пензионери на Кочани во сабота на 13 мај ќе биде домаќин на регионалната ревија на музика, песни и ора, која годинава се одржува по 15-ти пат. Честа да биде домаќини, кочанските пензионери ја добија од страна на Сојузот на пензионерите на Македонија за одличната организација во изминатиот период и учество на ревиите на музика, песни и ора. На годинешната ревија, која ќе се одржи во салата на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани и за која влезот е слободен, се очекува да настапат најдобрите фолклорни пејачки групи, солисти и оркестри на народна музика од Здруженијата на пензионери од Виница, Македонска Каменица, Делчево, Пехчево, Берово и Кочани. Секоја од групите има 15-минутен настап со најдоброто од својот репертоар. Селекторската комисија на Сојузот на пензионери на Македонија најдобрите музички номери и фолклорни настапи ќе ги препорача за настап на Републичката ревија на музика, песни и ора, кој на почетокот на месец јуни ќе се одржи во Скопје. На годинешната регионална ревија во Кочани од 9 часот и 30 минути и претходи дефиле на учесниците низ улиците на градот, а натпреварувачкиот дел започнува во 10 часот во Центарот за култура. На ревијата се очекува да се обратат Драги Аргировски, актуелен претседател на Сојузот на пензионерите на Македонија, и Ратко Димитровски, градоначалник на општина Кочани. На свеченоста на Кочанското пензионерско здружение од страна на Сојузот на пензионерите на Македонија ќе му биде врачено признание за континуирано учество на ревиите на музика, песни и ора.